Во срцето на тиквишката котлина, наизвонредна местоположба во градот, и сместена во спитно-образовната установа Земјоделско-шумарски училиштен центар Ѓорче Петров. Училиштето со гордост го носи името на еден од најголемите македонски синови, Ѓорче Петров. Неговите живот и дело представуваат пример и трајна инспирација за младата генерација, која се воспитува и образува во ова училиште. Училишниот центар екзистира од 1956 година и досега низ неговите клупи поминале околу 6000 ученици. Времињата и условите се менуваат, но целта останува непроменета. Производство на млади, зрели личности, кои ќе бидат способни сами да одлучуваат за својата иднина. Многу од нив продолжуваат со своето образование на многуте високошколски институции во земјата и надвор од неа. Нивните титули и дела се гордост за 50-тина наставници од ова училиште. Оние пак што своето место го нашле во стопанството, го применуваат своето знаење во две благородни и многу важни дејности – шумарството и земјоделието.